СДСМ, новие председателски и предвремени парламентарни избори, нема да го одзема вашето драгоцено време и внимание со она што го правеше и се уште го прави ДПМНЕ. Сигурни сме дека за 8 години го разбравте и научивте нивниот принцип на работа и делување, како сплет од закани, преси, тортури. СДСМ нуди промени. Време е за промени. Приклучете му се на тимот кој нуди председател, кој ќе биде чувар на уставот, заштитник на граѓаните и обединувач на нацијата. Поводот на овој прес е убавата можност граѓаните на Тетово да слушнат вистински разумни политичари, конструктивна граѓанска мисла, позитивни решенија за Македонија. Ја користиме оваа можност со особено задоволство и чест да ве повикаме на мини-митинг и средба со граѓани на кој ќе говорат лидерот на СДСМ, господинот Зоран Заев, и заменик председателот госпоѓа Радмила Шечеринска. Мини-митингот ќе се одржи во четврток, на 3 април 2014 година пред седиштето на СДСМ во Тетово, со почеток во 19 часот. Дојдете и слушнете од лидерот на СДСМ, Зоран Заев, и од Радмила Шечеринска, зошто Македонија го заслужува тоа? Зошто Македонија го заслужува Стево Пендаровски за председател на Република Македонија? Македонија заслужува председател.